goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say hey, I'm sorry for all the pain. Мислам сега се прошути зашо ја јавно смоткам, да? Сега ќе ми кажеме. Днеска на Ања ќе направим еден принк. Много добар. Да, значи ова е маската на Ања од телефонот. И сега трябва како да се такмичиме кој боле принк ја направим. И сега ние на Ања ќе направиме како вака. Ке кажеме дека камерата не работи. Не. Ке кажеме дека... сега дека веќе нешто и почнал да кочи телефонот и само ќе го џитнеме вака ќе џитнеме маската и само на ќе почне на како да се значи многу се страши за телефонот па ајде да видиме како ќе се тоа почиња пренкот Ања Ања ајде абе наш телефонот некако малце ми кочи еве кочи цело време што правиш ти не си нормална кочиш сега да ти го Jalo, ja se snimam. Just a prank, bro! Bravo! Vete, ovijeme prank. Kjuti ga ti. Sve ovijeme prank na gospođicite. Sjaki vidat ti je ubalo što ga im napravim. Ajde. Milica, može malo se telefonat? Imaš jedna jaka igra ako ti ja igram? Da, zemi go, njimi mi treba. Aj, hvala. Sada mi ki go skršime. Ajde. Сега ќе се понашаме како да го скршив телефонот. Три, два... Милица! Милица! И сега ќе ми падна телефонот и го тоа кршив! Кај? И го тоа кршив! Кај? Не кај? Кадам сега, ајде. Ајде. Ти жесто принцис! Пак не е со пренк, а? А? Лист. Анастасија. Јас. Ам Догикон. Ам Чик Полар. Чик Полар is number one. It's everyday, bro. It's everyday. Брат, копирайт. Вака се. Значи, на нјих, например, пренк дека сум мртва, дека ме сгазила кола. Значи, то знам добро да глумам како мртва, ама ќе кажем дека само... Ајде да започнеме со пренкот. Милица! Еве легнувам. Ајде побрзо кај мене тоа. Милица! Милица! Ања! Ања, Милица! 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 Толку млада умре, Боже! Знаеш колку детско ми чуќе ке си има душа? Just a prank, see? Just a prank! Дали поверува? Не. Не поверува. Не поверува, дека ти ваква си. Кога ќе умреш, ваква треба да беш. Сме тука со склад! Ајде, дојдам. Склад суме. Добра, снимај, дај нам. Тука е! Секи играме карти! Не смеем некој деца да снимам, у вас смеем да снимам. Здраво! У вас смеем да снимам! Здраво! Здраво!
ти те не заснимаш, кога не си здраво. Чега? Не, не смеем, нема. Кај се здраво, бе? Ке земе фамапина, бил потроша. Смееш? Хај! Ова е Милица, аднете на Инстаграм, да кажи. Милица Николи, хааааа! Мене знаете ме на Милица. Лара Бошковиќ! Милица Николи, 20-ка сум. Мене, аднете, напишете Ање Джучкова, веднаш ке ви скочам, ке имаме една слика како шо ме на каналот. Ај, толку од влога, се гледаме утре, чао!